Запалените возила во Штип го разгореа и политичкиот оган. На последниот инцидент со писмено соопштение први реагираа од ВМРО-ДПМНЕ. Црна хроника не осамна и ова утро. Повторно сведочиме на пресметка која наликува на сцени од Дивиот запад. Палежите на 20 коли за една година ни станаа секојдневие. Затоа прашуваме, дали можеби денешниот случај е последица на претходното палење од минатата недела? Дали постои поврзаност меѓу запалените возила? Дали Општинската организација на СДСМ Штип повторно ќе го обвини ВМРО-ДПМНЕ? Овие и други прашања потребно е да бидат одговорени. Црнилата кои ни се сервирани од владеачката партија мора да престанат. Кражбите, запалените возила, нерасчистените убиства, криминалот ни станаа секојдневие со доаѓањето на власт на оваа партија. Бараме расветлување на сите случаи и одговори од раководните структури во партијата и МВР раководено од СДСМ. Стои во реакцијата. На ова реагираа од СДСМ. Загрижува што во последно време во Штип се случуваат палења на автомобили, настани во чии што жртви неретко се членови на Социјалдемократскиот сојуз, но исто така и настани кои се целосно во манир токму на ВМРО-ДПМНЕ. Токму локалниот лидер на ВМРО-ДПМНЕ пред недела дена на социјалните мрежи се пофали со тоа дека ја запалиле машината. На палење машини ли мислат во ВМРО-ДПМНЕ кога зборуваат за обнова? Ние од Социјалдемократскиот сојуз осудуваме секакво насилство и знаеме дека институциите ќе ги расветлат овие немили настани. Потпалувачите на приватни добра и на јавен немир ќе одговараат. Стои во реакцијата од СДСМ.